Во оваа видео ќе го објасниме серијалот подигнувања со чинето од три основни движења: дедлифт, сумо дедлифт, high pull, medicine ball clean. Дедлифт се прави на следниот начин. Почетна позиција за дедлифт е следната. Стапалата се испод колкови, рацете се фатени за шипката преку колениците, грбот е исправен, стомакот е затегнат и ја задржуваме неутралната позиција на телото. Колковите се над колениците. Движењето се иницира со истовремено кревање на колковите и рамениците нагоре, при што колениците патуваат наназад, а шипката е во постојан контакт со нозете. Крајната позиција на ова движење завршува кога колковите, рамениците и колената се во една линија. Враќањето наназад е по обратен редослед. Со колениците не се свиткуваат прво, него задникот патува назад и шипката се спушта надоле, се до моментот додека не дојде до колениците. Кога ќе дојде шипката до коленици, тогаш се свиткуваат колениците и се враќаме во првобитната состојба. Сумо дедлифт high pull се изведува на следниот начин. Ставот на нозете е поширок од рамениците. Прсите се закривени надвор, но не премногу, за да не изгубиме стабилноста во базата. Шипката се фаќа во средина со споени палци блиску на двете раце. Движењето се иницира со експлозивно кревање на колковите нагоре, при што лактите цело време се заклучени. Во моментот кога ќе ги исправиме колковите, рамениците се креваат највисоко и лактите се свиткуваат високо над шипката и нанадвор. Тоа е крајната позиција за ово движење. Шипката се враќа по обратниот редослед, со тоа што се спушта прво рацете, се исправаат и потоа се свиткуваат колковите надоле. Medicine ball clean се изведува на следниот начин. Почетна позиција е иста како за дедлифтот, со тоа што овој пат топката ја фаќаме со исправени раце. Експлозивно се исправаме нагоре, при што рамениците се свиткуваат на уво. Во моментот кога рамениците ќе бидат високо на уво и колковите исправени, експлозивно влегуваме во преден чучен и ја прифаќаме топката со лактите испод нејзе. Потоа се исправаме високо горе, каде што рамениците, колковите и колената треба да бидат во една линија. Со ова завршува ова движење. Се надам дека ви го задржавме вниманието. Доколку сте заинтересирани за повеќе информации, кликнете subscribe на нашиот YouTube канал и следете на нашиот вебсајт. Вежбај правилно, не вежбај напорно. Докажи го твојот фитнес во CrossFit Скопје.